Ми беше задоволство денеска, во период кога заменик министерот за образование беше, да ја посети салата, ново изградената сала овдека во Кратово, во основното училиште, да дојдам и да го видам ова и да ги видам насмевките на децата кои што се срекни затоа што добија нова сала. Сакам да потенцирам дека ова беше наше изборно ветување. Дека ние во нашата програма ветивме дека ќе се изгради оваа спортска сала и таа се изгради. Минатата година започна градбата, оваа година заврши и веќе 15-тина, 20 дена таа е веќе во употреба, на задоволство на учениците, на над 250 ученици од основното училиште, но исто така и на задоволство на сите граѓани кои што во слободно време ќе имаат потреба да ја користат. Така што со ова Кратово добива уште една спортска сала, а ние и како политичка партија, и како политичка коалиција, и како влада исполнуваме уште едно ветување дадено кон граѓаните на Кратово. Исполнето уште едно ветување за граѓаните на Кратово, заради тоа што и тогаш градоначалникот, искрен да бидам, и постоеше малку од наша страна сомнеж како ќе успееме на целиот овој на толку мал простор, на толку мал простор, меѓутоа се вклопи идеално, идеално како модел на сала, стандардна е, значи, во рамки на тие двата модела на сали, 24 милиони денари за потребите на основното. Лани почна да се гради, така? Лани, да. Лани почна да се гради за потребите на основното училиште, како што кажа градоначалникот, имаат тие и за средно овде, меѓутоа ова е многу помала, со помал трошок ќе биде во многу поголема функција, прво за училиштето, а и за граѓаните на општина Кратово, кои што ќе можат соодветно на слободните термини да го користат за спорт и за рекреација.